9:06, ја следите утринската програма на вашиот јавен сервис и како што веќе најавивме пред 9 часот, наш соговорник и следен гостин во студиото, министерот за транспорт и врски Благој Бачварски. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро утро и благодарам за поканата. Почнуваме веднаш со прашање, бидејќи кога станува збори за ова ресорно министерство, навистина голем број на актуелни и капитални проекти кои што се реализираат, но она што е најново и во интерес на граѓаните како убава вест беше олеснетата процедура за поставување на фотоволтаици. Веќе помине и на влада чинам, така до каде сме со оваа постапка? И во собрание, да. Најпрем благодарам за поканата. Оваа тема во однос на фотоволтаиците и во време на енергетска криза е, сметам, една од најважните теми. Може би ги тангира голем број од граѓаните кои што предходно во јавноста ја отвараа дискусијата на кој начин ќе се дојде до по-леснети, по-кратки процедури за поставување на фотоволтаици. Имајќи го тоа во предвид и откако Министерството за економија го смени својот правилник во кој што возможи граѓаните да можат при поставување на фотоволтаици со поставување на двонасочно бројло да можат да произведуваат струја за собствени потреби и да даваат електрична енергија кон снабдувачот. Со тоа практично се промени системот на работа на овој енергетски сектор во државата за домакинствата, зборувам и за компаниите, за предпријатијата. Ние веднаш пристапивме кон измена на нашиот закон за градење, во кој што беше многу важно да најдеме модел кој што ќе функционира и ќе биде по олеснети и кратки процедури за да граѓаните можат брзо да постават веднаш и во текот на овој зимски период, но и во текот на наредната година, кога ќе сметаат дека се создадени условите. Имајќи го предвид, ние најдовме најкратко и најлесно решение за граѓаните. Сметам дека и во регионот гледано, ние имаме најолесната процедура во моментот за постојање на фотоволтаици, до 6 киловати за домакинство и 40 киловати за правни лица. Многу едноставна процедурата. Граѓаните треба само да имаат, да носат со себе своја лична карта до општината, имотен лист за својот објект и проект кој што е скратен проект од она што предходно требаше да се изготви, само со архитектура која што е и цртување на кровната површина на собствениот објект и електрика. И со овие две фази практично од проектот, кога ќе го изработат, тие само даваат изјава и тоа е ова известување, го даваат до општината, е добро е да се види и во камера. Сложите, да, може да ми го дадете на мене, ќе го покажам јас. Така, да. Колегите, го имаме веќе. Тоа известување е известување, формулар кој што е веќе одобрен и го има во секоја општина, во секоја општинска администрација, граѓаните можат да пристапат во секоја општина, да подигнат ваков формулар, да го подполнат и да ги достават потребните документи, со што не чекаат никакво градежно одобрение, градежна дозвола, решение за поставување на ваков фотоволтаичен систем на својот објект. Само ја известуваат општината и веќе од наредниот ден може да почнат да градат, односно да го постават својот објект. Тоа значи дека процедурата, ако била порано 30-тина дена за одобрување во административната сфера или постапка, денеска е само еден ден. Поднесуваш известување и веднаш од наредниот ден можеш да почнеш да поставуваш. Значи, се скрати, министре, процедурите, се скрати време трејањето. Но што од кога ќе ги постават? Што да направат потоа граѓаните? Понатам. Значи, кого контактираат? Ние разговаравме и со Евана, бидејќи овде нашиот дел од постапката е ова што го зборев сега и сме ја затвориле на најлесен можен начин, но вториот аспект е Евана и тоа двонасочно бројло поставување, барање до Евана, па тие треба секако да го процесуираат и да дојдат да, кога ќе биде веќе поставена електричната централа на кровот, да може да дојдат да постават бројло со кое што ќе ги приклучат граѓаните. Ние веќе разговаравме дека граѓаните при отпочнување со изготвување на проектот и поднесување на известување до општината веднаш да можат да поднесат и до Евана, со што Евана ќе има неколку дена да ги помине своите процедури во таа институција. За да додека граѓаните градат и ги поставуваат фотоволтаиците во текот на неколку дена или 7-8 дена, да може да веќе и Евана ги заврши своите процедури. Кога ќе бидат веќе поставени, веднаш Евана да излезе на терен и да го постави тоа двонасочно бројло, да ги приклучи во системот. Практично, и нивните процедури
реално по тоа што го зборував, може да завршат недела до две недели, така што периодот е максимално скратен. Инсистиравме да не бараат прво граѓаните да ги постават, па потоа да пристапат кон нив, тоа е дополнително од долговлекување на време. Наидовме и на позитивна реакција од таа страна, со што веќе практично се олеснети процедурите и јас, еве и во наредниот период ќе бидам на терен, сакам и да поразговарам со граѓаните, директно со луѓе кои што влегле во оваа процедура за да ги кажат своите искуства, дали е тоа на вистина така и дали тоа функционира, бидејќи јас имам информации дека веќе се поставуваат по новиот закон фотоволтаици на објектите. Да, тоа е добро да се издвои. И веруваме, да, според ова лесната процедура, дека ќе се добие динамиката уште по забрзано темпо. Ајде малку околу патиштата, автопатите, нешто што е најактуелна тема кога станува збор за Министерството, заокружуваме 2022 година. Последно, што беше најавено пред неколку дена и кога премиерот го посети Охридско-Струшкиот регион, за Охрид Кичево автопато, дека ќе биде готов некаде јануари 2023, чинам. Или четврта беше, да. Се извинувам. Е, сега, докаде сме да ги опфатиме сите автопати, докаде е процедурата за целиот оној коридор, автопат Мајка Тереза, или Тетово, Гостивар, Гостивар, Кичево, каква е динамиката на автопатот кон границата со Косово, какви се роковите и новите цели за следната година? Прво, треба да знаеме дека живееме во едно тешко време на големи ценовни шокови на светските берзи, на цените на градежните материјали. Овде зборувам за битуменот од кој што се произведуваат асфалтите, арматурата, бетоните, кои што на дневна основа веќе се променуваат. Да. Тоа ни прави одредена дисторзија на системот во делот на градењето, но морам да потенцирам дека ниту еден проект не е застанат во текот на една ваква тешка економска година. После Втората светска војна, ова е најтешката економска година која што има Европа. Имајќи го предвид, ние веќе ги правиме анализите, сме на крај на месец ноември, имаме уште еден месец за реализација на капиталните инвестиции и јас сум сигурен дека до крајот на оваа година капиталните инвестиции ќе бидат повисоки отколку во, например, 2014, 15, 16 година, кога многу се зборуваше за капитални инвестиции, а реално на терен и со бројки се покажува дека не било тоа така. Така што ние денеска можем да истакнам дека еве и на автопатот Кичево-Охрид, динамиката се чувствува, се гледа. Бевме ние пред неколку дена со председателот на владата, првиот тунел веќе е завршено асфалтирањето, ќе се пристапи кон асфалтирање на вториот тунел, тоа се големи инфраструктурни објекти на овој автопат, од 4 километри, најголем тунел во државата. Веќе едната страна на делницата од Требеништа кон Охрид е ослободена и се вози по новиот пат. Сега се пристапи кон левата страна за работа, со што ќе го затвориме и овој дел, тоа е петата подделница на автопатот. И нашиот фокус се ставен со сите институции, да, со инженерите, со сите капацитети кои што ги имаме, да се продолжи со работа и во текот на зимските месеци, со цел да до крајот на 23-та година ние ги завршиме овие сите суштински работи, за да можеме почеток на 24-та веќе да возиме по овој автопат, кој што е од исклучително значење. Секако, коридорот 8 е најзначени, заради тоа и Кичево-Охрид е делот од коридорот 8 на многу тешка делница, западниот дел од државата, знаете дека е во планински превој, да. Со што нашиот фокус е, после комплетирањето на коридорот 10, да го комплетираме и коридорот 8. Со законот кој што се донесе во собрание со американскиот конзорциум Бектел НК, ние веќе наредната година очекуваме да се влезе во работа и со, доколку се склучи договор нормално, да се влезе со работа и на останатите делници на коридорот 8, тоа е делницата Тетово-Гостивар. Гостивар Кичево, тоа е превојот Стража, кој што исто така многу тежок терен, и исклучувањето од овој автопат, од Кичево-Охрид, кај Требеништа, има исклучување кон Струга и Кјафасан, границата со Албанија, и далницата Прилеп-Битола, како ново модерно автопатско решение. Фокусот е ставен, како никош досега, на изградбата на автопатиштата, преку 120 км автопати се само овие сега што ги зборував, дополнително 57 км автопат од Кичево-Охрид и 12 км е Скопје-Блаце. Првата делница на Скопје-Блаце се работи, втората делница, ние имавме таму репроектирање, за да кога ќе се влезе во работа, да не ни се случуваат тие состојби кои што
ги гледаме еве на пример на Кичево Охрид и со години наназад ги санираме сите тие состојби од лошите проекти. Втората делница исто така по многу тежок терен. Некаде 27% од трасата е во тунели исто така на оваа делница од 10 километри. Со што очекуваме наредна година да се распише постапка за избор на изведувач на Скопје Блаце, втората делница, и доколку е успешна таа постапка да се влезе во 23-та година и со работа на Скопје Блаце. На источната страна од коридорот 8 е Ранковце Крива Паланка, тоа е експресниот пат, се работи и од Крива Паланка до граница со Бугарија работиме на проширување на трета лента. Таму имаме веќе прогрес преку 60%, што значи дека генерално коридорот 8 е нападнат на сите делници и се работи на завршување на овој многу значаен панеевропски коридор, но и железничката пруга. Еве, знаеме сите колку години се зборува. Ние во текот на летниот период склучивме договор со две компании за изградба на делницата од Куманово до Крива Паланка. Така? Тоа е 200 милиони евра, најголема инвестиција од Независна Македонија до денеска во делот на изградбата на железничка инфраструктура. Се работи на терен, веќе бевме и на увид, таму беше и председателот на владата, но и председателот на владата на Бугарија. Во контакт сме со министрите за транспорт на Бугарија, Албанија, во однос на коридорот 8 и подигнување на едно повисоко ниво во паневропските коридори. И во минатата недела во Брисел разговаравме со еврокомесарката за транспорт на Европската унија, на која што баравме да овој коридор 8 да влезе во мапата на главните европски коридори, а дека ние ја превземаме врската да го комплетираме. И тоа не само на зборови, туку и на терен го покажуваме со многу работа. Само оваа делница од Куманово до границата со Бугарија, железничката пруга, има преку 30 тунели и преку 90 мостови за да се изгради тој потек кој што е на територијата на Република Северна Македонија. На западната страна е исто така западниот крак на коридорот 8, тоа е од Кичево до граница со Албанија и таму се готови проектите, се подготвуваат постапките, со што ние сме целосно фокусирани за постојување на и до изградба на овој коридор 8 во делот на инфраструктурата. Министре, кажавте кој каде ви е фокусот во 2023 година, многу проекти најавивте, ни ми го спомнавте авиосообраќајот, со оглед на тоа дека многу нови авиолинии се најавува, некои што и досега не биле реализирани, короната ги помати можеби плановите, но еве сега можеме да зборуваме веќе дека имаме еден простор пред нас во кој што короната не е фокусот, па дали можеби авиосообраќајот ќе биде во фокусот на реализирање на некои зацртани проекти кои што застана или може нешто ново ќе најавите? Авиосообраќајот е во фокусот на Министерството за транспорт и врски и можам да истакнам само да се вратам наназад. Ние во 2019 имавме најголем број на превезени патници од нашите два аеродроми. Стигнавме до бројка од 2,7 милиони патници во 2019, со што потоа 20-та која стапи короната, се покажа дека беше најсилен удар од во авиосообраќајот, поради затворените граници, поради забраната за патување и така натаму. Да. Рапидно опадна бројот во 20-та и 21-та, за да сега во 22-та веќе во првите 9 месеци ние веќе се доближивме до 2 милиони патници. Очекувам до крајот на годината да дојдеме некаде 2,2 милиони патници, може би повеќе, за да наредната година да ја достигнеме онаа бројка на максимумот од 2019-та. За да тоа ние го овозможиме, еве и како министерство, веќе ја донесовме уредбата на влада за субвенционирање на нови авиолинии. Ние имаме веќе постоечки авиолинии кои што оперираат во овој период, но нашиот повик е за отворање и на нови авиолинии. Новината во овој повик е што нема да се врземе со еден авиопревозник, туку ја отвараме можноста да склучиме договори со повеќе авиопревозници да се врземе со дестинации. Значи, секој авиопревозник може да понуди дестинација која што во моментот ја нема, за да ја субвенционираме. Може да се јават 2, 3, 5, колку и да има можност. Ние, согласно нашите буџетски можности, ќе ги разгледаме сите понуди и сите опции од сите авиокомпании и верувам дека ова ќе биде исклучително значено и позитивно прифатено од граѓаните. На мене ми е драго што овој повик го комплетно согласивме за прв пат и со Европската комисија. Интензитетот на финансирање на поддршката која што ја даваме е во согласност со
Европската Унија и од тој аспект другите критериуми се исто така важни, доколку две или три компании понудат иста дестинација, имаме начин како тоа да се селектира со големина на воздухопловот, со број на летови неделно и така натаму, со што најдобрата можност за граѓаните ние ќе се обидеме преку овој повик да ја донесеме и да ја доближиме до граѓаните со цел да имат повеќе можности да патуваат. Па и цената на летовите, мислам дека најважно се разбира за примамливо да биде повеќе. Да. Министре, водите еден од ресурите во државата кои што се навистина доста важни, но и клучни за развој на економијата, така да патиштата и железничката инфраструктура се секогаш теми во фокусот кои што ги интересираат граѓаните, така да закажуваме од сега повторно едно интервју за време на празниците, да направиме едно убаво резиме, делница по делница, околу плановите, но и резиме на тоа како, нели, ја заокружувате 2022 година како министерство. Ви благодариме утрово за гостување. Ви благодарам. Можеме и на терен, доколку возможуваат условите, да на терен на една утринска емисија бидеме заедно со вас да направиме увид и тоа да го видат граѓаните, докаде се проектите и како се работи. Би сакал да истакнам дека е овој месец еден многу тежок превој Плетвар. Го завршуваме со рехабилитација, завршуваме до нова година и со експресниот пат Штип Кочани, кој што е многу важен за граѓаните, така што ќе имаме што да зборуваме и можеме и на терен, можеме и во студио да поразговараме. Ви благодарам. Ова со терен е убава идеја. Да, убава идеја, сакам веднаш да кажам, да. Е, супер, се гледам на терен, бидејќи да, тоа и ги интересира шегата на страна гледачите. Да, го возев Плетвар патот сега пред 2-3 дена и навистина скоро целиот е, чинам дека веќе завршен. Ви благодарам уште еднаш за гостувањето. Благодарам на поканата.